Јас сум една од многуте граѓани на овој град и на оваа општина. Јас сум една од многуте струмичанки пензионери. Ова што сакам да го кажам, сигурна сум дека би го кажал и секој друг совесен граѓанин, кога би бил на мое место, бидејќи многу луѓе во Струмица го делат моето мислење. На оваа пресконференција сакам од мое лично име и од името на многу пензионери кои живеат во овој град да го изразам големото незадоволство од грдата слика на малиот градски парк. Овој парк од гордост на Струмица и струмичани, од омилено место на многу граѓани од различни генерации, во последните неколку месеци се претвори во нешто од кое сите се срамуваме. Малиот градски парк е окупиран од политичката партија ВМРО-ДПМНЕ за свои политички цели и со тоа овој парк ја изгуби својата функција и намена. Секоја политичка партија, без разлика како се вика и без разлика дали е на власт или не е, има право да протестира на било каков начин, но не и да ги загрозува потребите и интересите на граѓаните. Политиката нека си ја водат политичарите, ама нормалниот живот треба да им остане на граѓаните. Револтирани сме, не само што скоро половина од паркот им е одземен на граѓаните, туку и затоа што тревата на овој дел, каде што се поставени шаторите, е веќе уништена, а се уништуваат и сите други убавини на паркот. Срамота и греота е она што и е дозволено на една партија да се изживува врз убавината на малиот парк. Овој парк е направен од парите на сите граѓани на општина Струмица и не смее да се уништува само за кеефот на неколку луѓе. Секој ден поминувам покрај паркот и со жалење гледам што се случува. Таму, освен шаторите, или нема никој, или има само еден, двајца, до најмалку пет луѓе. Е, па се прашувам, вреди ли за тоа тие неколку луѓе да страдаат стотици и илјадници граѓани на Струмица? Драги сограѓани од ВМРО-ДПМНЕ, политиката не ме интересира, но апелирам до вас, ако малку си ја сакате Струмица, ако малку не почитувате нас граѓаните, тогаш потитно вратете им го паркот на децата, на младината, на мајките со бебиња и на нас пензионерите. Вие продолжите со вашата политика, но оставете не нас да уживаме во она што за сите нас е направено.